Само еден зрак и небото сјае. За нова авантура тоа е знак. Тоа е знак. Бели облаци, перничиња меки. Летаме до бескрај и одново пак. Мојот свет од бајка Винкс. Ајде рака подај ми, па ти имаш силна моќ. Сите заедно во се, со срце Винкс. Една насмевка е се, да може сиот свет да го направи ко бајка убав. Винкс, наша магија Винкс, летечки ѕвездички. Моќен светлосен зрак не води, гледај, ние сме Винкс. А, започна нова година во Алфеа. Првата година без нас, Блум. Сите тие сеќавања. Колку е чудно да се вратиш на училиште од другата страна на катедрата. Да, на вистинската страна. Нема повеќе усни презентации, нема повеќе тестови или домашни за решавање, бидејќи сега ние сме учителките, така? Се сеќавате? Пред три години ние бевме во нивна кожа, а сега сме... Погледнете, погледнете, тоа се Винкс. Популарни? Тоа сакаше да кажеш, Финца? Не, Стела, пораснати е тоа што сакав да кажам. Но не зборував за тебе. Се сликавме. Стела, може ли со мене? Само мирно, девојки. Тоа се Блум и Стела. Толку сме возбудени што ве запознавме. Ти си Лејла, принцесата од Андрос. А ти си Текна. Сум слушнала многу за вас. Може ли да добијам твој автограм? Ба, мислам дека го заборавив пенкалото. Мора да ѝ простите, но ова е вома. Леле, тоа изгледа неверојатно. Колку е кул. Какво добридојде. Навистина, зарем не? Ми недостасуваат Рикс. И тие не се толку агресивни. Побрзај, Стела, доцни ме. А, морам да одам, девојки, должноста повикува, ќе се видиме наоколу. Здраво, девојки. Мило ми е што ве гледам. Добре дојдовте назад. Добро утро, госпоѓа Гризелда. По мене ве молам. Директорката ве чека, но прво да ве однесем во вашите соби. Не грижи се, го знаеме патот. Но чекајте! А? Да? Кој сте вие? Ова е нашата соба. А? Не, наша е. Ова е нашата соба. Кларис е во право. Лејла, ова е крилото за ученици. Вашите соби се во крилото за учители. Мислев дека знаете. Повеќе не сте ученички, девојки. Подобро навикнете се на тоа. Здраво, госпоѓа Фарагонда. Дојдете кај мене во канцеларија, имаме многу да разговараме. Оваа соба била на Винкс? Токму така. Учете напорно и ако имате среќа, ќе бидете толку добри. Благодарам што се согласивте да предавате, девојки. Сигурна сум дека вашето присуство овде ќе им биде од огромна корист на ученичките на Алфеа. За нови ученички кои ја изучуваат магијата, вашето искуство со магичната моќ ќе им биде од голема помош. Само се надевам дека нема да ги разочараме. Треба само да бидете свои, речиси, заборавив, овие се за вас. Колку прекрасни магични крила! Тоа се клучеви за да се влезе во срцето на нашето училиште. Добре дојдовте во Одисејата на чудата. Само неколкумина имаат чест да знаат за неа. Мислев дека ја знам секоја педа од Алфеа. Колку сум грешела. Какво е ова место? Сета историја на магичната димензија е овде. Ова е некој вид на музеј на магијата. Овде ќе го најдете минатото, сегашноста, па дури и иднината. И ние сме овде. Сега сте славни личности, но мора да запаметите едно нешто, најважното нешто од сѐ. Животот на самовилата е бескрајно патување. Никогаш не мислите дека сте на крајот на патувањето. Зар велиш дека сиот труд кој го вложивме да стекнеме магична моќ беше сосема неважен? Ова е големата книга на самовилите. Прочитајте ја и ќе видите дека секоја трансформација води до промена. Нови моќи, нови хоризонти. Нови хоризонти? Мора да го видам ова. Не гледај во сликите, Стела, сите треба да ја прочитате и тогаш ќе ги откриете бескрајните нивоа на магијата, кои можат да се достигнат. Има нивоа над магичната моќ, наречено моќ на вербата. Моќ на вербата? Имате значителни моќи. Поради вашата сила, станавте самовили чувари, чувари на нашиот свет. Вашите магии влијаат на природата и технологијата, но со моќта на вербата за прв пат ќе можете да допрете до срцата на луѓето, до нивните чувства. Прекрасно да се има магични моќи, но да се има моќ на вербата би било најдобро. Со нашите нови моќи ќе можеме да им помагаме на луѓето како никогаш досега. Моќта на вербата ќе ви даде нова енергија, ќе можете да излечите секого кому му е потребно. Но за сѐ треба време. И кога ќе дојде времето, сите тајни на моќта на вербата ќе ви бидат откриени. Во меѓувреме, читајте. Опуштено, тоа се само слики. Слики од непријателите на магичната димензија. Предците, Трикс, господарот Даркар, Валтор, сите ваши непријатели се овде, но има и некои подзаборавени закани со кои еден ден можеби ќе се соочите. Ги има толку многу. Тие се сенките на магијата, против нив секоја самовила мора да покаже повеќе сила. Што има зад ова? Не! Кои се тие? Никој, Блум. Сега да се вратиме. Да не не чекаат вашите пријатели. Треба да се одморите сега. Утре почнуваме со часовите. А, не ми се верува дека сме овде. Имаш трема? Многу. Мислам дека има овде нешто што ќе те опушти. Ме слушате, момци? А? Брендон! Дали ова реално? Тоа навистина се специјалците. Би рекла во живо, но тоа би било малку претерано. О, леле, многу ми е жал. Многу ми недостасуваш, Набу. И ти мене, Лела. Исто и ти, но ќе беше подобро ако беше вистински овде. Сакавме да дојдеме лично, но Кодаторта ги задржи сите специјалци од Црвената фонтана со ненадејни тестови. Не можам да го видам Скај, се крие некаде таму, зар не? Знам колку сака да приредува драматични појави. Ја добив, Тими. Каде е? Здраво, Блум. Се надевам дека ќе ми простиш што не сум таму. Откако станав крал на Ераклион, мојот живот, тоест нашите животи малку се променија и знам дека ме разбираш. Имам многу нови должности и задачи, состаноци, приеми и милиони други нешта кои ме присилуваат да останам овде и кои ме држат далеку од личноста која најмногу ја сакам. Со среќа со твојата нова работа и ветувам дека наскоро ќе се видиме. Одделението ве чека, дами. Што е? Зошто се смеете толку? Добро дојдовте сите. Јас се викам Блум и ова е прв пат со моите другарки да предаваме нешто. Мислам дека кога бевме во темната димензија на Обсидијан, не бевме олку исплашени. Јас и моите пријателки ќе ви покажеме колку прекрасно, уникатно и важно е да се биде самовила. Па да започнеме со часот по... Има предметов име? Винксологија. Да, да! Ајде! Аха! Вау! Тоа е неверојатно! Видете што направи! Не ми се верува! Лела не потсетува дека не е сѐ во магијата. Тајната на соочување со секој предизвик е тренирање и здрав животен стил. Тренирање и здрав животен стил? Па мислев дека ќе чујам нешто повозбудливо од славните Винкс. За да ви дадеме пример за што зборуваме, подготвивме нешто во дворот. Еден вид на специјален тренинг со пречки. Специјален? Кому му текна овој кошмар? Ова е ексклузивен проект. Професорот Паладиум ми помогна да го подготвам. Дојдете, девојки! Колку се самобендисани, кои мислат дека знаат сѐ, рок ѕвезди? Мислам дека ќе не импресионираат со нивните специјални ефекти, ама тие Винкс не се ништо посебно, само еден куп размазани принцеси кои имале късмет. Зошто зборуваш така, Кларис? Тоа се магичните самовили. Мислам дека се самобендисани девојки без талент, но ти можеш да мислиш што сакаш, Алис. Ха? Мислам дека некој наскоро ќе размислува поинаку. О. Ха? Огнена топка. Обоен оган, идеален за прославата на посебни прилики. Побрзајте, девојки! Секоја на своето место. И ова дефинитивно е посебна прилика. Каде си тргнала? Шоуто сега ќе започне. Мислев ќе го пропуштиш. Не би го пропуштила ова. Еве, одиме, гледајте. А сега, дами и господа, наставници и ученици, ова е точка која ние си ја викаме „Еден ден во животот на Винкс“. Винкс магична моќ. Се плашам да погледнам. Можеби ја преценивме. Професоре, ја знаете Блум, таа може да се справи со сѐ. Ти си на ред, Лейла. Брза беше, но погледни го ова. Морфекс даска за сурфање! Да ги отворам очите, а? Да ги отворам очите? Уху! Јуху! Сега за големото финале, надмини го тоа. Ќе се обидам, но важно не е да се победи, туку да изгледаме добро. Природен крав! Ете. Добро, многу добро. Но да видиме дали може да го избегнат ова. Сите назад во собите! О, не! Кларис, ниска огнена моќ! Ти наредувам, дојди кај мене! О, Флора. Флора, како се чувствуваш? Добро сум, девојки, навистина. Тоа беше само од чадот и од шокот. Глупав ученички трик. Што зборуваш ти, Мјуза? Не грижи се, Флора. Благодарение на Текна, осомничената е фатена. И погоди која е. Можеби не знаеше, но тие огнени топки се составени од 75% флуоресцентен бластофосфорин, прашок кој лесно се детектира со мојот детектор и кој не доведе во твојата торба. Таму ја најдовме оваа кутија, во голема неволја си. Не, не бев јас, ве молам, мора да ми верувате. Многу ми е жал што се случи ова. Твојот глупав трик ги стави во опасност животите на мнозина. Мислев дека си добра самовила, предодредена за големи нешта, но очигледно згреши. Али сега си исфрлена од Алфеа. Ќе го напуштиш училиштето утре изутрина. Не, ве молам, немојте. Што мислиш дека правиш? Каде одиш? Сакам да зборувам со Алис веднаш. Нема шанси. Нели ти беше доволно драма за денеска? Сакам да ја видам. Морам да дознам зошто го сторила тоа. Зошто да чекам до утре да заминам? Не сакам да видам никого. Не веруваат во мене, така што... А? О, не, тоа е Флора. Каде ли замина? загинала. Нејзината соба беше празна и никој ја нема видено. Ги зела сите свои. Кои се тие? Значи, ова е Алфеа, славното самовилско училиште. Можам ли да ви помогнам? Барате некого? Можеби можеш да ни помогнеш, Самовило. Бараме девојка по име Блум. Ние сме стари пријатели. Добро ги познавам сите пријатели на Блум, но вас не ве познавам. Одговори на прашањето, Самовило! Не, да не го губиме трпението, Гантлос. Сигурен сум дека ќе ни каже. Каде е Блум? Зошто не ја пронајдеш самиот? Токму тоа ќе го направам. Гантлос, Туман, Ханаган! Разделете се и најдете ја девојката. Не ми е грижа дали ќе повредите некого или не, само најдете ја девојката. Оваа книга навистина неверојатна, слушај! Блум! Блум! Потивко, Алис, во библиотека сме. Флора! Флора е во неволја! Што зборуваш ти? Подобро за тебе да не не лажеш повторно. Четворица мажи дојдоа во училиштето и те бараат тебе, Блум. Ене ја! Дали е добра? Што се случи? Не беше многу учтива. Можеби вие ќе ни помогнете. Бараме девојка по име Блум. Јас сум Блум. Добри вести, волшебници. Ја пронајдовме. Винкс магична моќ! Енчантикс. Колку убави криња. Тие ја прават Самовилата посебна. Речиси да ти е жал да ги распарчиш. Сум ви ги видела грдите лица и претходно. Не знам кои сте, но дојдовте на погрешно место. Погрешно место, не се согласувам. Ова е токму таму каде што сакаме да сме. А ти си таа што ја бараме. Магична плазма! Мене ме бараш, Самовило? Многу си бавна. Електрична бура! Слабо, слабо, Самовило. Сиов овој напор многу ме изгладне. Не, Алис, немој! Слушај ја, Блум, Алис, немаш никакви шанси. Кој вели? Магичен бумбас! Ова станува здодевно. Диско школка! Сами си го барате. Змејова енергија! Тоа беше забавно. О, леле мајко, што се случува овде? Сѐ е под контрола. Човеку, врати се на спиење. Огнен зрак! Имам лоши вести за тебе, Блум. Волшебниците од Темниот круг се имуни на моќите на самовилите. Сончева енергија! Тоа е невозможно! Змејова енергија! Колку повеќе напаѓате, толку сум посилен. Можам да ја апсорбирам вашата енергија капка по капка. Змејова фурија! Немаш никакви шанси. Те чекав многу долго време, Блум. Темниот круг ти посакува добре дојде. Ловци, обединете се. Нека се отворат широко портите на Темниот круг. Ништо не гледам. Не противи се, Блум. Допушти да се исполни твојата судбина. Не! легендарната земна самовила. Еј, Оргон, што се случува? Тоа се духовите на универзумот. Кругот ја отфрли. Оваа самовила не е таа што ја бараме. Таа е онаму. Блум! Овде нема ништо за нас, господа. Ловот продолжува. Штетите ќе се поправат, скршените предмети ќе се залепат и раните ќе се залечат. Но во никој случај не смеете да губите самодоверба. Ги разочаравме сите, особено оние девојчиња кои толку ни се восхитуваат. Популарноста е слатка, но вредноста на самовилата е во нејзината сила. Мислам дека тоа треба да ѝ се каже на Стела. Автограм некој? Сакате фотографија? Може да ме прашате било што. Што велите за промена на стилот? А сега следете ме мене. Здраво, Кларис. Алиса е невина, огнената топка беше моја идеја. Не мислев да ја вовлечам неа во неволја. Госпоѓа Гризелда ми кажа сѐ, но ја ценам твојата искреност. И јас ја ценам твојата искреност. Ама мислев дека ќе бидам исклучена. Па, јас сакав да те исклучам, но некој ме предомисли. Благодарам, благодарам, благодарам. Не ми се заблагодарувај мене, туку на другарка ти Алис. Благодарам. За доброто на оние како Алис и Кларис, мора да продолжите да бидете најдобрите самовили што е можно. Да, и да се соочуваме со опасности како волшебниците од темниот круг. Кои беа пак тие и што ли сакаа? Тоа е прастара приказна, Текна. Огрон и ловците на самовили се во историјата на земните самовили од најтемни времиња. За да се соочите со нив, ќе мора да бидете многу силни, посилни од било кога. Вашето патување ќе ја надмине магичната моќ. Почнува денес и следната ваша цел ќе биде моќта на вербата. Оваа книга ќе ви го покаже патот. Чувајте ја при себе. Следете ги нејзините поуки и ќе имате стотици можности. Секој следен пат ќе растете како самовили и однатре и однадвор. Подготвени сме на сѐ, госпоѓа Фарагонда. Време е да ви раскажам една приказна за која мислев дека никогаш нема потреба да ви ја раскажам. Во следната епизода, Фарагонда им ја доверува на Винкс задачата да ги пронајдат волшебниците кои ја нападнаа Алфеа. Шесте девојки веднаш заминуваат и нивната мисија ги води до тајното село на пиксите. Овде ќе најдат трага која ќе ги доведе до земјата. Некаде скриена е во длабока опасност.